Нема да има покачување на цената на водата за Скопјани. Точката за предлог решение за поскапување на водата беше одстранета од дневен ред на петата седница на град Скопје. Според градоначалникот Петре Шилегов, одлуката на регулаторната комисија за енергетика е политичка. Имајќи во предвид дека по извршена длабинска анализа на финансовата состојба на работењето на јавното предпријатие Водовод и канализација, имајќи во предвид дека се политикански мотивите на регулаторната комисија за утврдување на нови цени на водите, имајќи во предвид дека регулаторната комисија не ја заснова својата одлука на реалните факти и показатели за потребите на граѓаните на град Скопје, предлагам точката 25, 26 и 27 да се стигнат од дневниот ред, додека сум јас градоначалник на градот Скопје, граѓаните на градот Скопје заради политикански одлуки на партизирани органи од минатото нема потреба да плаќаат поскапа вода. Кусо време по изјавата на Шилегов реагира од регулаторната комисија, уверува дека одлуката за тарифите е во согласно со условите на компанијата која обезбедува оваа услуга. Доколку нема согласност на одлуката за утврдување на тарифа за снабдување со вода во рок од 150 дена од денот на објавување на решението во Службен весник, регулаторната комисија за енергетика ќе донесе решение за усвојување тарифа. Решението согласно законот е конечно и органот на управување на давателот е должен да почне да го применува. Од комисијата вела дека нивната одлука е донесена во соработка со Министерството за животна средина во рамки на проектот реформи во секторот за води на централно ниво, финансиран од Европската унија. За покачувањето на тарифите денеска реагира и од опозицијската ВМРО-ДПМН, откаде вела дека покачувањето за 35% ќе биде на штета на граѓаните.